Почетокот на 2017 беше период полн со надежи. Веројатно и заради тие надежи претстоеа и поголеми или помали разочарувања. Не можам да ја оценам како најуспешна после целиот период од 11 години кој го сведочевме. И затоа се надевам дека 2018 година ќе биде простор за исправање на грешките кои што се направија во 2017 година. Ќе биде простор за да се потсетиме за што се боревме и за што протестиравме сиве овие години. Ќе биде простор за да ги потсетиме оние кои сега се одговорни за промените кои треба да се случат во нашата земја. И тоа е и мојата порака. Мислам дека треба секојдневно да се потсетуваме. Мислам дека тоа ќе донесе кон заборавање на вие и ние, на ваши и наши, ќе придонесе кон напредок, ќе придонесе кон тоа да имаме држава во која што сите сакаме да живееме, држава онаква за каква што се боревме.